Како да живееме здрав живот во време на коронавирусот? Што правиме со пушењето? Оваа епизода ја посветуваме на COVID-19 и пушењето. Цврстината на мотивот е можеби клучна во однос на тоа колку успешно ќе се справиме со некоја лоша навика. Кога станува збор за пушењето, корона пандемијата е само уште една причина, мотив плюс за да престанете. Можеби во вакви стресни периоди е уште потешко да се откажете од задоволството, но сега имате и време, а и можност за постојана поддршка од најблиските, бидејќи почесто сме дома. Доколку имате силна желба, а ви оди тешко, обидете се и со средства за замена на никотинот, како мастики, лепенки или електронски цигари привремено. Периодов постојано стигнуваат се повеќе резултати од релевантни здравствени институции, кои даваат причина плюс зошто оваа навика е лоша. Заради поголемата подложност на коронавирусот, но и компликациите од инфекцијата. Цигарите убиваат 8 милиони луѓе на светско ниво, секоја година. Повеќе од 7 милиони од овие смртни случаи се директно поврзани со употребата на тутун, а околу 1 милион се индиректни, односно заради изложеноста на пасивно пушење. Пушењето е познат ризик фактор за многу респираторни инфекции, односно го зголемува ризикот од тешка клиничка слика. Во последно време добиваме информации дека ова е случај и кај заболувањето со новиот коронавирус и со самата COVID-19. Една метастудија, односно анализа на податоци од повеќе студии, спроведена од СЗО и објавена на крајот на минатиот месец, вели дека пушачите со диагностициран COVID-19 имаат поголема веројатност за развивање на тешка клиничка слика и компликации во однос на непушачите. Според нив, ова се одвива на два начина – директен и индиректен. Главниот таргет на корона се ткивата на белите дробови. Пушењето ги оштетува белите дробови и ја нарушува нивната функција, што ја прави отежната борбата на организмот со вирусот. Ова го представува директниот начин. Тутунот е исто така голем ризик фактор за останатите незаразни заболувања, но и за кардиоваскуларните, малигните па и диабетот. Ова се и најчестите хронични заболувања. Така, пушењето индиректно влијае, односно пациентите со ваквите заболувања имаат поголем ризик да развијат потешка клиничка слика и фатален исход од COVID-19. Важно е да се каже дека никогаш не е доцна да се остават цигарите. Само 20 минути по прекинувањето, зголемениот пулс и крвниот притисок паѓаат. По 12 часа, јаглеродниот моноксид во крвта доаѓа на нормални вредности. За 2 до 12 недели, циркулацијата се подобрува и функцијата на белите дробови значително се појачува. За 1 до 9 месеци, кашлањето и недостатокот на здив при активности значително опаѓаат. Сакате да ги подобрите вашите шанси за добар исход ако се заболите од корона? Откажете ги цигарите. И да не се заболите со COVID-19 во иднината, значително ќе го намалите вашиот ризик од многу други опасни заболувања.